недела, во улица Македонија имавме потреба од признат адвокат. Со желба да стане јавен обвинител, решителен во максимата «Власт е власт, а суд е суд». Со Звонко Давидович за адвокатските работи, за животот и предизвиците кои ги носи неговата професија, за уделот во шарена револуција, се со ред, бидејќи ред е ред. Улица Македонија, со Бојана Скендеровски, в недела, на Алфа, 16:15.